Пред шест дена, односно на 14.1.2020 година, компанијата Microsoft ја прекина техничката поддршка за оперативниот систем Windows 7. Windows 7 излезе пред повеќе од една деценија, односно на 22 јули 2009 година. Сепак, според статистиката, сѐ уште има околу 400 милиони корисници ширум светот кои го користат овој оперативен систем. Откако ќе се уклучи компјутерската машина, која што ја користи оваа платформа, се појавува екран во кој што се опишани ризиците со кои што може да се соочите доколку во иднина би го користеле овој оперативен систем. И покрај укинатата поддршка, сѐ уште може да се користи Windows 7 на одреден уред, лаптоп или десктоп компјутер, но нема да се инсталираат безбедносни и функционални ажурирања. Оние корпорации кои што сѐ уште го користат овој оперативен систем ќе можат да се потпрат на поддршка до јануари 2023 година, за што ќе даваат дополнителен надомест. Препораки за ова од Microsoft е да се инсталира Windows 10, но доколку некој не е љубител на тој оперативен систем, слободно може да се инсталира Linux.